Министерот за надворешни работи Никола Димитров потпишал одлуки за испраќање на извесен број на дипломати во македонските претставништва во светот, иако претседателските избори веќе се распишани. Според документите до кои дојде Алфа, одлуката за избор на кандидати за пополнување на испразнети места во македонските ДКП-а, а по распишан интерен конкурс, Димитров ја потпишал на 19 февруари, додека решението за нивно упатување во странство дополнително ќе биде донесено. Пред повеќе од една година, истиот министер објаснуваше дека тогаш испраќањето на службеници во дипломатските мисии трпи токму поради распишаните локални избори. Има извесен застој, пред се врзан со локалните избори, дел правни пречки, дел фокус на кампањата. Како Министерство за надворешни работи правиме сѐ од себе, бидејќи мислиме дека прво наследивме една многу тешка ситуација и сакаме што побрзо да ја пополниме дипломатската мрежа. Сега одлуката на Димитров од МНР ја правдаат со редовна годишна ротација во ДКП-ата. Согласно прописите, на почетокот на годината се донесуваат одлуки за пополнување на испразнети места во претставништвата според утврдена постапка, која започнува во декември претходната година и трае до февруари во тековната година. Најголемиот дел од упатувањата се планирани за втората половина од оваа година. Актуелните одлуки немаат финансиски импликации и се донесени во законски спроведена постапка, велат за Алфа од Македонското министерство за надворешни работи.